Ова издание. Светското внимание свртено кон Виетнам. Доналд Трамп и Ким Јонг Ун по втор пат на иста маса. Загриженост меѓу странските инвеститори во Русија после апсењето на американскиот бизнисмен Майкл Калви во Москва. Ве водиме на најстариот пазар во Америка, меѓу продавачи од целиот свет. Останете со нас. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Тоше Огњанов. Председателот на САД Доналд Трамп и севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун се во фокусот на светското внимание. Со срдечно ракување во Ханој го почна вториот самит. Целта е да се постигне договор за денуклеаризација на корејскиот полуостров. Следат вестите. Двајцата лидери срдечно се поздравија пред американското и севернокорејското знаме, што е повторување на сцената од нивниот историски прв самит во јуни во Сингапур. Чест ми е да разговарам со председателот Ким, изјави Трамп за време на кусата изјава пред репортерите, пред закажаната средба еден на еден со вишиот државник од Пјонгјанг. Мислам дека првиот самит беше голем успех и се надевам дека и вториот ќе биде исто успешен или подобар, оцени првиот човек на САД. Ким изрази очекување дека неговата втора средба со Трамп ќе биде успешна. Се надевам дека ќе постигнеме резултат и ќе биде поздравен од сите, истакна севернокорејскиот лидер. Неколку часа пред втората средба со севернокорејскиот лидер, Трамп го повика неговиот, како што го нарече, пријател Ким Јонг Ун, да го отфрли арсеналот со нуклеарно оружје за да обезбеди блескава иднина за својата држава. Трамп е расист, лажливец и измамник. Се вели во однапред подготвениот говор на Майкл Коен, поранешниот личен адвокат на председателот Доналд Трамп, до кој дојдоа медиумските организации. Тој денес јавно ќе сведочи пред Конгресот. Вчера пак сведочеше зад затворени врати за бизнисот на Трамп и негово однесување за време и по председателската кампања во 2016 година. Во говорот на Коен се вели дека Трамп знаел и лажал се преговорите на неговата компанија за изградба на облакодер во Москва во текот на кампањата во 2016. Коен исто така вели дека Трамп знаел оти неговиот советник во кампањата, Роджер Стоун, бил во контакт со Джулијан Асанж од Викиликс во врска со објавувањето на хакираните електронски пораки на Националната комисија на Демократската партија, пред Викиликс да ги објави во јавност. Кој нагласува и дека Трамп никогаш не очекувал да победи на изборите и оти неговата кандидатура ја гледал како можност за маркетинг. Тој не кажува дека има директен доказ за соработка меѓу кампањата на Трамп и Русија, но вели дека се сомнева оти тоа е случај. Во меѓувреме, Трамп на Твитер напиша: Майкл Коен, за жал, беше еден од повеќето адвокати кои ме застапуваа. Тој лаже со цел да ја намали затворската казна. Виетнам е домаќин на самитот Трамп Јонг Ун. Земјата некогаш беше поделена меѓу северот и југот, а денес се држава со економски реформи. Дали Виетнам може да биде економски и политички модел и за Северна Кореја? Анализата од Ханој ја направи Бил Гало. Добре дојдовте во Социјалистичка Република Виетнам, еднопартиска комунистичка држава која деновиве изгледа доста капиталистички и која обезбедува интересен поглед во втората средба меѓу председателот Доналд Трамп и севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун. Ова не е истиот Виетнам со кој САД водеа војна во 1960-те и 70-те години. Сепак се уште постојат знаци на комунистичка контрола. Виртуелно пак владењето е пригушено од помладата генерација која создава нов национален идентитет. Виетнам почна да се развива економски на почетокот на 1980-те години и денес представува најбрзо растечка економија во светот. Перспективата на Трамп за Виетнам е дека се работи за комунистичка држава која стана делумно капиталистичка. Тој би сакал Ким Јонг Ун да ги види бенефитите од тоа што е направено овде. Но не е јасно дали може Ким Јонг Ун да се убеди во тоа. Три генерации неговата фамилија е на власт во голем дел токму поради тоа што не се прават реформи. Друг проблем пак се меѓународните санкции. Санкциите ќе бидат пречка за Северна Кореја да постигне напредок, се додека не направи денуклеаризација за САД и Обединетите нации да ги тргнат тие санкции. Сепак на состанокот со Ким, Трамп веројатно ќе укаже на Виетнам како на модел за Северна Кореја, како што направи во Сингапур со промотивно видео, кое може да се види на веб страницата на Белата куќа. Но како што се одвива вториот самит меѓу двајцата лидери, останува прашањето дали Ким навистина сака промени.
Стравка е странската бизнес заедница во Русија после апсењето на американскиот инвеститор Майкл Калви во Москва. Дел од нив стравуваат дека може да им се случи истото. Пит Кобус ни ја пренесува новата економска ситуација во Русија. Майкл Калви, еден од најпочитуваните американски бизнисмени во Русија, притворен во Москва откако беше уапсен за измама. Инвеститорот од САД ги отфрли обвиненијата, кои се однесуваат на договор вреден 37,5 милиони долари. Апсењето ја потресе бизнис заедницата. Ова е шок. Горива сиот труд што беше вложен во изминативе 7-8 години за подобрување на инвестицијската клима. Притворувањето е спротивно од политиките што ги промовира Кремљ. И председателот Путин повеќепати истакна дека треба да се избегнуваат ситуации кои штетат на националната економија. Го повтори тоа и на неодамнешното обраќање до јавноста. Во исто време, Калви заврши за решетки. За да се постигнат овие цели, мораме да се ослободиме од се што ја ограничува слободата на предприемништвото. Економијата на Кремљ се соочува со недоверба од страна на Западот по санкциите од САД и Европската унија. Истакнати приврзаници на Путин го вклучуваат алармот. Поранешниот руски министер за финансии Алексеј Кудрин апсењето на Калви го нарече воредна состојба. Економистите предупредуваат дека потегот создава страф во финансискиот сектор. Нанесена е штета. Секој од нас сега стравува дека може да биде затворен. Мислам дека секој странски бизнисмен го има тоа на ум. Иднината на Калви е неизвестна, исто како што се неизвестни последиците врз странските инвестиции во Русија, која ризикува да западне во долга меѓународна финансиска изолација. Сиетел е познат по технолошките гиганти, но таму се наоѓа и Pike Place. Тоа е еден од најстарите пазари во САД. Тамошните пазарџи имаат необични навики, а со нив разговараше Наташа Мозговаја. Pike Place, пазарот во Сиетл, се простира на 4 градски блокови, вклучувајќи мноштво стари градби, стотици тезги, градски музичари и актери, кои ги привлекуваат и локалните жители и туристите. Надалеку познатиот пазар се буди секој утро во 5 часот. Први пристигнуваат продавачите на цвеќе и на риба, како што е Джейсон Скот. Мајка ми работеше тука уште пред да се родам. Кога наполнив 8 години, почнав да работам со неа, прво продавав помали работи. Во средно училиште доаѓав после часовите и останав тука. Сега имам 46 години. Неговиот штанд е познат по традицијата Скот да им ја дофрли рибата на муштериите пред да им ја запакува. Наместо да ја носам рибата, викам еден лосос, фаќај. Скот вели дека дофрлањето на рибите е лесно, потребна е само малку пракса. Овде доминираат фамилиарните бизнеси, се пренесуваат од генерација на генерација. Семејство руски мигранти уште пред 25 години отвориле пекарата пирошки. Многумина не знаат што се пирошки, мислат дека тоа е нашето презиме, но тоа е свежо подготвена пита. Ја нарековме пекарата така, бидејќи во Русија на пазарите често се нудат пирошки. Веднаш до пирошки се наоѓа кинеската пекара Ми Сум Печива, во собственост на три генерации на семејството Фонг. Овде служиме еден вид кинески хамбургер. Во него се става пилешко месо и ќовтена скара и може да биде вегетаријански. Но најнеобичното место во пазарот е ѕидот со гуми за џвакање. Минувачите на него ги лепат нивните изџвакани гуми, така што ѕидот прераснал во оригинално уметничко дело. Ова започна пред 20 години. Од локалниот театар побара луѓето да не внесуваат гуми за џвакање, бидејќи ги оставаа под седиштата. Така посетителите започнаа да ги лепат на ѕидот. Пазарните служби неколкупати се обиделе да го исчистат ѕидот на залудно, бидејќи посетителите повторно лепат гуми за џвакање. На крај се откажале, а ѕидот прерасна во туристичка атракција. Тоа беше се за денешното издание на Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Тошо Огњанов од студиото во Вашингтон. Имајте пријатна вечер со добро расположение. Се гледаме утре.